Делчевскиот центар за дијализа ќе се сели во нови простории. Градежните работи во некогашната управна зграда на Технозавод, земена под закуп од концесионерот на Центарот за дијализа Дијамед Македонија, се во полн тек и тие треба да завршат до крајот на годината. Просториите сега кај што се наоѓа просторот за дијализа се несоодветни за да на пациентите им обезбедиме квалитетна здравствена заштита. Понатака, исто така, сакаме на нашите вработени да им обезбедиме услови за работа во кои што со задоволство ќе доаѓаат и ќе си ги извршуваат своите работни задачи. Во новите простории на површина од 600 квадрати од Дијамед најавуваат дека ќе создадат услови за дијализа по светски стандарди. Ќе биде опремен со најсовремена модерна апаратура, нови кревети и фотељи за апарати за пациентите, нови апарати за хемодијализа и друга опрема. Дијализата ја затекнавме во многу лоша состојба. Дијамед Македонија како концесионер на девет центри за дијализа во земјава, Делчевскиот го презеде во февруари оваа година. Во овој период центарот за прв пат е опремен со нови пет дигитални апарати за дијализа. Дијализата сега што ја правиме е подобра од со старите апарати кои ја правевме. Нови апарати имаме, па надеваме се дека ќе добиеме и други. Така да се подобрува условите за дијализа. Делчевскиот центар за дијализа работи веќе 15 години, а опслужува триесетина пациенти од четирите општини од Крајниот исток.